санкциите на Трамповата администрација кон Европската унија за доброто на Европската унија, а тоа се поради оној Северен ТЕК 2, кој администрацијата на Трамп сака да ја дисциплинира Европа, која се работува со Русите и со Кинезите околу газот. И оно што ми падна интересно, изјавата на Трамп, кој даде онака у негов стил изјава, каде што вели, ова е за доброто на Европа, зато даваме санкции, а Ангела Меркел воопшто не е проевропски политичар. Еве, една тешка воздивка од мене. Голема е таа компетиција, тој надпревар помеѓу гасните текови во Европа и оние кои што доаѓаат од Евроазија. Значи, русите решија за својата иднина да ја градат врз, да кажам, руско-азиски пријателства и партнерства. Потешко им одеше, меѓу другото, и заради распадот на Советскиот сојуз, и заради кризата со Украина, поврзувањето со Европа. Сега очигледно е во компетиција еден руски голем проект, кој што треба од југот на Европа да донесе газ до северот на Европа, со еден американско-израелски проект, кој што на истите траси треба да пренесе газ исто така конкурентски кон Европа. И морам да кажам дека делот геополитиката која што се случува околу Македонија, бидејќи некои од тие текови треба да поминат во близина или дури низ Македонија, ние сме изложени на тој вид на геополитички притисоци и игри, понекогаш и закани, бидејќи не се во прашање само регионалните сили, каква што е Турција, па дури и Грција околу нас. Туку светските сили. Туку е во прашање и најголемата регионална сила Русија, а потоа и единствената светска сила Соединетите Американски. И Кина игра улога. Тука е само ќе ја повржам овака како вести, дека покрај овој Северен ток, борбата на глобалниве велесили е и околу информатичката технологија и 5G мрежата. Имено вчера Британија прифати Huawei да прави 5G мрежа во Велика Британија, што дополнително му направи главоболки на Трамп и на неговата администрација, ако се земе во предвид дека таа борба гасна, но и информатичко-технолошка помеѓу Соединетите Американски држави од една страна и Русија и Кина од друга е голема, а европските сојузници очигледно си го гледаат интересот, а не гледаат сојузништво како што тоа го правеа порано. Се разбира, до некаде, до каде што нив тоа им одговара. Добро, за таа тема можеме практично секој ден да разговараме, бидејќи таа ниту ова беше ново, па да освежиме малце. Ниту завршува овај наредниве денови, месеци и години. Вчерашните вести се оние кои што превладуваат и од ноќеска се односите помеѓу Трамп и Ким Џонг Ун. Да, има некаква нова. Да, не, интересно е веста, интересно особено што ајде да потсетиме дека денеска католичката, протестантските цркви, англиканските верници го слават, нели, Божик, големиот верски празник, но додека сите го слават, Трамп денеска, како што самиот изјавува, во исчекување каков тоа подарок ќе добие од Ким Јонг Ун, имено севернокорејскиот лидер, му порача на Трамп дека доколку продолжи Соединетите Американски држави да ги држат санкциите кон Северна Кореја, ќе му испорача денеска Божиќен подарок. Тоа е протолкувано малку како закана, но сите го протолкуваа како закана од Северна Кореја. А што може да биде? Веројатно лансирање на некоја нова ракета од долг дострел, што не е лансирана изминатите две години поради оној договор што го има Ким Јонг Ун и Доналд Трамп. На Доналд Трамп, повторно ќе го цитирам, во својот стил изјави кратко дека не знам каков подарок ќе добијам, веројатно некаква вазна или нешто така, сакајќи да го исмее, да ја исмее заканата на Ким Јонг Ун. Но дека нешто сашо се случува, се случува. Има на новите вести кои доаѓаат и информации од Пентагон се дека планира африканската команда да ја намали. Ке потсетам, американците имаат неколку бази. Африканската команда на Соединетите На војската на Соединетите Американски држави имаат околу 7-8 милијади војници во неколку земји, како што е најновата база во Нигерија, каде што е лоцирана и се тие дронови, највисока воена технологија. Тие планираат да ги распоредат, но и планираат над 200.000 војници од целиот свет, пред се Ирак, Афганистан и африканските држави, да ги распоредат, односно да ги лоцират во близина на Кина и Северна Кореја, што само укажува дека Трамповата администрација во пресред на оние избори, каде што Трамп мора да ги добие, очигледно планира да направи нешто за да анимира и привлече гласачи. Тоа е едната страна на приказната. Втората страна на приказната е реалната, да кажем, една нова геополитичка ситуација во последниве неколку години, кој што се случува на далечната Азија. Целата оваа збрка околу Северна Кореја не е само заради нејзиниот реален и наводен
потенцијал нуклеарен. Тоа е последица. Сепак се работи за односите на Пацификот, сепак се работи за Кина, која што наврапито и со големо брзање стапува на меѓународната сцена, не само во економијата, туку и со своите безбедносни интереси, и се работи за двата стратегиски интереси кои што ги има Соединетите Американски држави, тоа е Јапан и Тајван, кај што им се главните точки, и се разбира низа од оние архипеларски острови, кај што секој има некаква база, некаков аеродром, нешто таму следува. Има воени трупи, со распоредувањето 2002 на американските трупи во Афганистан, Соединетите Американски држави, тогашната исто така републиканска администрација на Џорџ Буш помладиот, веќе започна да игра во дворот на Кина, но очигледно 15-тина година подоцна се разви таа војна на сите точки од светот. Јас колку што можам да приметам, американците повторно го активираат Тајван како проблем. Да подсетам, една Кина, два системи. Тајван требаше да се врати во Кина, но очигледно американците, односно Трамп, планира да го смени својот однос, односно својот план за Тајван. Од друга страна, Јапонија, иако има забрана од Втората светска војна да се наоружува, сепак почнува полека да го гради својот прв носач на авиони. Ќе подсетам, Јапонците во Втората светска војна има најголем број на носач на авиони во светот, што само укажува дека нешто се случува и дека во пресрет на изборите во Соединетите Американски држави светот ќе биде многу интересен. Морам да ја лоцирам целата дискусија во некаков стратегиски контекст. Гледате, островски држави како Тајван, се извинувам, како Јапан, почнуваат да градат носачи на авиони, тоа е во согласно со новата стратегија на Јапан да ја напушти онаја мирнодопска филозофија според која... Но и да парира на Кина. Да парират на Кина. Од друга страна, огромни држави, како што се Русија, по територија, како што се Русија и Кина, тие наместо да градат носачи на авиони, бидејќи да подсетиме, кинезите допрва градат еден носач на авиони, а единствениот руски туку што повторно се запали, кој што се релативно застарел. Само легенда и ништо повеќе. Кинезите го откупија еден украински носач на авиони недоправен, па го доправа и така натаму, но тие својата одбранбена и офанзивна стратегија, барем во оние тврди воени, да кажам, концепции, бидејќи се повеќе војните нема да се планираат со топови и тенкови, туку со сајбер напади, банкарски движења и глобална економија, тие за своите стратегиски концепции ја користат огромната територија која што имаат. Со други зборови, Кина вложува многу повеќе во ракетни системи отколку во пловни објекти, додека американците кои што имаат, сега да не погрешам, ама би требало да имаат едно 14-тина групи на носачи. Имат 16 групи, на некои 21 се во игра, но некои се на сервис. Оно што ти го кажа, само ќе го докажам за нашите гледачи, покрај копното, морето, воздухот и вселената, петата територија за одбранбена и напаѓачки концепции во воената доктрина е и сајбер просторот, така да сајбер просторот ќе биде наредниот период главното поле за борба, но носачите на авиони мора да ги имаат, бидејќи мора секогаш да има некое воено присуство за да те разбере непријателот. Шестиот простор ќе биде водењето вселенска војна и веќе Пентагон ја има командата. Инаку дефиницијата за глобална сила која што денеска единствено американците ја исполнуваат е според старите стратегиски книги е да можеш на две места да водиш војна истовремено на глобалната топка. Таква моќ имаат за сега се уште само американците, порано тоа го можеше и Советскиот Сојуз. Денеска се тие сепак големи регионални сили, но не и светски сили. Јас ти благодарам, Дејан, за ова исцрпно дебатирање на меѓународната политика ова утро.